Četvrta godina Marija Kiris Plodovsk. Očitovani su građani. Se prašuvate li kako se čustvujem ja? Odave praša. Da li vi se čustvujete kako mene navredeni? Da li vi se čustvujete kako mene povredeni, a od vas teče krst čista Makedonska? Da li vo vas ja čustvujete krsta od Filip, Aleksandar, Samuel, Делчев? Документите кажуваат. 7 векови. 47 кралеви. Сите пред Христ. Меѓу нив бисери ненадминати. Медници на светска историја. 20 нови векови. Неуништив дух. Творци од Бога обдарени. Борби неравни. 20 нови векови исполнети со понижувања, предавства, ослепувања, убиства и лаги. Доста беше. Оставете не да се преброиме. Оставете не сами да кажеме кој сме, од каде сме и што сме. Не сме ние од северот. Не сакаме пакосни да бидеме. Само бендисани и алчни за гола власт да се бориме. Верата туѓа за своја да ја припотрнуваме. А не сме ни од истокот. Не сакаме ханови да броиме. На кони туѓи имоти да грабиме. Верата туѓа за своја да ја прекажуваме, како и народот. А не чувствуваме дека територијата туку така ја подарихме на југот. Не сакаме истории туги да крадеме, со туги перја да се китиме. Може ли да се пронајде на разумна и на демократска причина зошто нашите соседи бараат нешто од нас? А може би се плашат од фактот дека ние, македонците, сме цивилизацијски бренд, кој доколку се презентираме во светот со својата култура и уметност, ќе бидеме светски призната нација, основоположници на културата на место варваризмот на соседите. Градови, библиотеки, патишта пред вас изградивме. Правото го воведовме, правото ни го продавате. Демократија дома не почитувате, жители протерувате, нам ни забележувате. Дозволете соседи на предадовците достојно да се одолжиме. За медицината изворна, обсерваторијата преисториска, писмеността, храброста. Имаме Пела, Охрид, Скупи, Кокино, изворищата европски и на светот да ги покажеме. Мој народ е македонски, да им покажеме и докажеме. Ние имаме идентитет, јазик, држава, Македонија, која била наша татковина од векови и со векови. Гордо да застанеме пред секој и да кажеме: да, јас сум македонец. И соседи, да ви порачам од оваа говорница: ние сме Пиреот. Колку сакаш коштајне, корнине, кубине, само малку ќе се допреме до земјата и пак ќе никнеме.